Jedan deo mi se rađa ideja, su moji partneri od Politehnika Milano, arhitekti, inženjeri. Znači, dođam ovde 2005-2006 godina i vo međuvreme otkupim negde 15-tina stari kući i sakav da otvoram institut za rekonstrukcije na stari gradbi, isključivo samo sa zemlje. Da. И да правам дифузен полис. Да правам активности со туристите, со студентите и со експертиза да го развивам себе. Луѓето што патуваат сакат една мир, тишина, многу поразличен тој масовен на туризам. Тоа што се така наречен авантуристички туризам, со кој го работиме од 2015 година. И дава нам опредност или мојто било како ресорт или хотел, де што имате контакт само со рецепција, келнер, за разлика од овие туризам, кои што ги да се внувате вечера од 5 различни држави, тоа што после 2-3 дена ви ги продолжувате да патуваат заедно. Јас никогаш не се согласив дека Охрид треба да биде туристичка дестинација од типот на масовен туризам, класичен туризам и така натаму, дека треба на гостите и посетителите да му се понуди нешто што тие треба да го доживеат автентично. И тоа го пронајдоа дека кај нас. Од друга страна, идејата од соселаните беше многу добро прифатена. Ова е една од највиталните рурални заедници во ваков пасивен планински крај. Околу нас во околните планини има уште 5-6 населени места, меѓутоа тие се празни, нема жители и така натаму. И ова беше можност на фармерите во селото, на другите семејства, на сите оние што имаат некоја друга класична традиционална дејност да им се понуди нешто ново. We have to take all into account that further development of tourism cannot continue unless the measures to reduce CO2 emissions, to reduce resource use, and to reduce social inequalities accelerated by tourism development are not part of these measures. And of course, in our approach and our proposals, they will be summed up in a book, which will be presented during this year.